верници, неверници или однародена црква. Зошто наместо кон решение и натаму се провоцира раскол меѓу верниците во Австралија? Дали верата е заборавена во борбата за материјални добра? Зошто црквата е се поприсутна во општествено-политичките собитија, а црквите се попразни? Ке има ли преговори со СПЦ? Добро вечер. Тоа се прашањата за вечерашнава топ тема во која мој гостин е владиката Петар, митрополит преспанско-пелагониски и администратор австралиско-новозеландски. Ваше превосвештенство, добро вечер и добре дојдовте во топ тема. Добро вечер, добро го најдовме. Разговорот сепак би го почнал со нешто друго надвор од најавените теми со кои што ќе продолжиме подоцна, а тоа е она што деновиве го обременува светот, терористичките напади во Париз. Кој е вашиот или ставот на МПЦ по ова прашање? Па не можам да говорам во име на Македонската православна црква, тоа е право го има архиепископот, но лично мој став и на мојата епархија, односно и епархијата преспанско-пелагониска и австралиско-новозеландска по тоа прашање, можам да кажам дека се изгубени основните човечки, етички, морални вредности во денешно време. Веќе сме сведоци дека правдата е измислена именка веќе во денешно време, гледајќи од секој аспект, ако погледнеме и по нашето прашање за името на нашата држава, после еден суд во Хаг таму, каде тоа беше се едно, никој не ги вреднува тие пресуди на тие судови кои се од најзначаен карактер за сега, барем по тоа прашање. Гледано од аспект што се случи сега и изјавите на господниот Владимир Путин, председателот на Русија, дека биле вклучени некаде околу 40 земји како поддржувачи или логистика, или материјална помош што им даваат или на некој начин ги помагаат тие од исламската држава, очигледно загрижува фактот дека таму и во тие така наречени земји најразвиени веќе има сојузници на тие луѓе, се разбира од интерес личен на за државите или за известни фирми така натаму. Ниједна вера не оправдува насилство, најмалку ова што се случува и најмалку тоа треба да води кон изедначување на исламот со радикализмот. Па, тоа е точно и нас најмногу не загрижува фактот, доколку му се даде белек на ова терористичко зло што се случува, имено овие терористички напади, каде што гинат невини луѓе, и деца, и млади, и постари, и така натаму, оти не е пресметувањето помеѓу моќните од едната и другата страна, туку е пресметувањето со невините луѓе. И тоа е она што посебно загрижува, и нас не загрижува фактот да не случајно ова даде повод да има тука пресметка помеѓу исламот и се разбира христијанството и другите религии. Не се тувате таква опасност? Па зависи како белег ќе се даде и како ќе биде односот понатаму на одделни општества, држави, така натаму, зашто сведоци сме дека веќе се посегнува и по оние бегалци кои се невини, кои дошле за парче леп да преживеат во Европа и така натаму, но секако дека меѓу нив се провлекуваат и овие терористите кои се на некој начин логистика на оние другите што се домашните исламски радикални кругови и друженија, друштва и така натаму што ги извршуваат овие злосторнички работи кои што се надвор од умот. Македонија е мултикултурна, мултиконфесионална земја, а раководите и со епархија каде тој судир или соживот на собитија на различни култури и вери е уште поизразен, мислам на Австралија. Оттука која ви била вашата порака? Па нашата порака е секогаш да се има соживот
без оглед на поделбите, дали сме секако и од порано имало и ќе има и до крајот на светот и векот различни религиозни деноминации. Дали се во прашање христијани, христијаните и тие се делат на православни, римокатолици и така натаму, без оглед дали станува збор за исламот како една од најголемите религиозни заедници или будизмот, шинтоизмот или било која друга религиозна деноминација, мора да се води строго сметка дека ние сме упатени едни на други да живееме во соживот. Но секако дека треба секој да биде толку внимателен што не треба ниту да предизвикува да дојде до судири меѓурелигиозни, исто така, или меѓунационални и така натаму, но од друга страна исто така пак и да не може некој да биде постојано угнетуван, особено кога, за жал и кај нас се случува тоа, малцинството да биде причинител за угнетување на мнозинството. Затоа што кој е значи поагресивен во денешно време испаѓа, тоа е посилниот, а не оној кој е поправичен. Значи, на кој треба... појави кај нас мислите? Па, имаше појави, има појави. Може слободно се каже дека не треба особено таму каде што е мнозинството на муслиманите да се пуштаат овие разгласните станици за молитва толку бучно да може и просто да предизвикува на некој начин и така непријатност кај луѓето кои не се муслимани. Ние знаеме. Но може ли звукот на камбаната и звучникот на камбаната, кој го пренесува гласот на имамот да предизвикува сам по себе на трпени? Камбаната никогаш не била предмет на дискусија ни во времето на Отоманската империја. Значи, тоа е знак кога се дава само биењето на камбаната. Тука немаме ние повик со зборови. Значи, само дава знак дека сега е моментот за да се молиме. Нека имаат и тие било каков знак со кој што ќе кажат дека се молат. Тие го имаат нивниот, тоа е. Е, па добро, ама тогаш ќе треба, значи, од друга страна, пандан на тоа и ние да поставиме такво нешто и тогаш кај ќе завршиме. Едно тоа. Друго, има земји, како што рековте, Австралија, во Австралија е сето тоа регулирано. Знаете колку децибели треба да биде гласот на ова. На камбаните не е никога ставено зборот дека не треба да има звучно посебно да дава посебен звук појачан со децибели на камбаната. Ама оно што е природниот звук на камбаната не е проблем. Но исто така, во своје времено од минаринјата, очите кога повикувале со природниот глас. Не со ова сега се следат технологиите. Ви смета вам лично тоа? Или пренесувате реакции на верниците? Не, предизвикува реакции на обичните луѓе, на верниците, посебно во места и во градови каде што е малцинско исламското население во однос на христијанското. А да не зборуваме пак обратното каде што е мнозинско исламското, тука за православните не е доволно тоа прашање дадено на како можност и овие да можат на ист начин или со исти средства да го повикуваат нашиот православниот народ на заедничка молитва. Да. Сега со ова ме терате да го видоизменам прашањето следно кое беше има ли реално меѓурелигиски диалог во Македонија на високо ниво на меѓучелниците на различни конфесии и вери, во тоа има ли реално соживот на различните вери, бидејќи вие изнесовте доста предизвикувачки не е моето елементи. Предизвикувачко, тоа е реално кажување. Аз кажувам дека е реално кажувањето, дека ние пет пати или седум пати во денот во битола слушаме најгласно, цела битола слуша, кога од одредени џамии се упатува повикот на молитва. Нам тоа лично, ако гледаме од аспект што тие ги повикуваат муслиманите, не ни пречи. Нам ни пречи што на некој начин со тоа се дава печаток и можност да се врши како еден вид, еве, ние
Иако сме малцинство, сакаме поголеми права од оние кои се мнозинство. Мислам дека треба да го реши тоа државата. Државата треба да реши и за нас православните, не, да не испадне дека ние сме привилегирани во однос на муслиманите, за сите да го реши тоа прашање како што го реши сите држави мултикултурни, како Австралија. Австралија го решила прашањето и зашто не земе пример од таму. Еве, тоа нека биде пример како го решила Австралија тоа прашање, така да го реши. Има ли диалог меѓу верските лидери за овие прашања? Секако дека има, секој има за битните прашања има. Ова не бидејќи оно што во последно време го слушаме и тоа трае со години наназад, тоа се забелешките од страна на исламската верска заедница за привилегирана позиција на македонската православна црква. Во никој случај не мислам дека е македонската црква привилегирана во однос на исламската верска заедница. Ние во секој поглед сме тука исто по прашањето пред државата, но по однос на тоа како настапуваме во јавноста ние по овие и слични прашања, тоа е друго прашање. Мислам дека се разбираме на што алудирам на тоа дека треба еднаква мерка да има и за нас православните и за муслиманите по однос на повикот за молитва. Како вие би го решили тоа со тоа мерење децибели? Јас ви кажав дека и државите што го решиле тоа, мултикултурни. Ете, Австралија ќе земе, како го решила Австралија и ние така да го решиме и готово. Нема никакво предизвикувачки начин понатаму тоа. Значи, имаме пример во држави мултикултурни и мултинационални. Ви благодарам за овој дел од разговорот. По кратката пауза за реклами продолжуваме со останатите теми. А тоа е зошто повторно се разгорува црковниот раскол во Австралија и втората тема како и кога би можеле да продолжат преговорите меѓу македонската и српската православна црква. Останете со нас. Верници, неверници или однародена црква? Зошто наместо кон решение и натаму се провоцира раскол меѓу верниците во Австралија? Дали верата е заборавена во борбата за материјални добра? Зошто црквата е се поприсутна во општествено-политичките собитија, а црквите се попразни? Ке има ли преговори со СПЦ? Ова беше само подсетување на темите вечерва. Добре дојдовте назад. Мој гостин е владиката Петар. Господине Петар, кога ќе се вратите во Австралија да почнете одново да венчавате, крштевате и да држите нови опел? Мислам дека сосема погрешно е ова интерпретирано од страна на известни медиуми и новинари, така натаму, зашто ние тоа го правиме веќе од почетокот, од како е направена таа поделба таму, што ја направија со расчинети свештеници. Не можам само читам сега ваша одлука во која што давате крајен рок и го нагласувате повторно. Прво сакам да појаснам дека ние таму во Австралија свештениците кои се легитимни, значи не расчинете свештеници, секогаш кога ќе дошле луѓе кои треба да примат чин венчавање, нив ги прашуваат нашите свештеници дали се тие крстени и од кого се крстени, и ако се утврди дека се крстени од расчинети свештеници, тие доволни се прво да се крстат, па после венчањето да следува. Ако станува збор за опело, треба да се утврдат исто така работите, дали тие што починале, биле или не биле, така натаму, крстени, венчани, ако станува збор за крстен, кој е крстен од расчинет свештеник, а се случила смрт, не може да се изврши на него опело од легитимен свештеник, бидејќи законите се прецизни и јасни во црквата. Ако некој е расчинет или бил под забрана свештено дејство, тој нема понатаму право и не е член на црквата. Не само кај нас, во македонската црква, тоа е истото и во сите поместни православни цркви. Само еден пример ќе ви кажам. Во Сиднам, во таа политичка општина, кога се правеше избор за парламентот на Викторија, имаше една жена, гркинка, која конкурираше, односно беше предложена за пратеник на парламентот и бараше од нас поддршка и јас разговарав со неа и ја прашав, меѓу другото, вие на која религија припаѓате, вера? Таа кажа дека ние сме од Калтон, оние што бевме
расколници и кога заврши судот граѓански и се констатира дека нашата црква е веќе ставена под јурисдикција на грчката православна црква, ни беше кажано и сите што бевме венчани таму повторно се венчавме, сите што бе крстени таму повторно се крстивме и така натаму и така натаму. Со други зборови кажано дека ова не е практика кај нас само во македонската црква, туку во сите поместни православни цркви. И тука нема околу таа работа никаква забуна. А ви кажав и повторувам дека ние веќе тоа го практикуваме еве повеќе од 18 години во Австралија, откако настана тие понудби на база на функционирање на цркви со расчинети свештеници. Морам да ви кажам една работа, дека не бива црква со распопи, не бива црква со и држава со институции паралелни кои не се званични. Не можете вие да ги сметате нормални сите документи што ќе ги даде на парадржавна организација или паралелно некое министерство или некое министерство што ќе се јави за внатрешни работи или за надворешни работи, така натаму. Вие знаете дека и во државата тоа не може. Во ред е тоа, меѓутоа има начини работите да се решат. Работите се решават. Ова одлука најде на голема осуда во голем дел од јавноста. Не беше сватена, бидејќи доаѓа во еден момент кога се очекуваше договорот од потпишан пред 3 години да даде некаков резултат со формирање на нова епархија и наспроти тоа сега доаѓа таа одлука на синодот од 29 септември се чини се обструира тој договор и доаѓаме во една ситуација кога се испраќа една многу несвојствена порака до верниците. Морам да ве коригирам во некој работи. Прво, договорот што беше направен измеѓу или записник или како да го наречеме, записник беше и протокол од страна на членовите на синодот на Македонската православна црква, еве го тој записник и тука е подпишан од сите учесници на разговорите и архиепископот и митрополитите Агатанг, односно митрополитот Иларион, митрополитот Испимен, како што е присутен таму и владиката Тимотеј. Климент. Тимотеј, митрополитот и Климент, како секретар на синодот. И тие констатира како треба се постапи по овој договор. И требаше веднаш тие што го потпишаа тој договор, еден од представниците нивни, како главен, што наводно делегиран од нив да биде, тоа е Игор Аврамовски, за жал тој всушност наместо според договореното да постапи, ги повикувал сите што се од тие црковни општини, каде што никогаш тие не се декларирале и не се декларираат црковни општини, а во уставот на нашата црква и во прописите што од него предлагуваат, немате други изрази и други термини за тела и органи на најниското ниво на црквата, освен за парохии, црковни општини, цркви и манастири. Тоа се термините. Други термини нема. Тие манипулираат со термините македонска општина, македонска православна општина или заедница. Такви термини нема во црквата наша. Добро, а овој договор требаше да овозможи раздвојување на световното од црковното. Бидејќи црковните православни општини, кои што вие велите дека како термин не постојат во терминологијата на МПЦ, значат нешто посигурно, пошироко. Тоа се домови на култура, тоа се различни други објекти каде што заедницата работи, живее за нејзини потреби и црквата е составен дел на тоа. Хронологијата упатува на тоа дека требаше да има
таму епархијско собрание, тоа епархијско собрание одржано на 15. јануари 2015 година. Од тоа епархијско собрание требаше да произлезен е статут, кој што статут требаше да го потврди синодот и понатаму да биде потврден. Каде запна работата и зошто наместо да се оди во тој правец, се оди во друга насока? Да информираме јавноста, прво и основно, дека не станува збор за никаков статут по регуларен пат дојден од тој степен. Станува збор за следново. По одржувањето на тој состанок меѓу двете комисии, комисијата на Светиот Синод, владиците што ги спомнавме, и представниците на тие црковни општини, односно на некои си православни заедници, македонски заедници и македонски православни заедници. Тоа нема никаква врска, мислам, што почетокот е грешена работата. Требало членовите на комисијата на АШКА на Синодот веднаш да им кажат, ние не можеме да разговараме со институции. Но вие сте се договориле со нив. Синодот се договорил на 12. декември 2012 година, кога е подпишан тој записник, вие излеговте на пресконференција и изјавивте. Од овој момент надлежен за овие 12 општини кои што изразија желба да влезат под надлежност на кои се под надлежност на синодот, под закрила на синодот, надлежен е господинот Тимотеј. Јас од денеска немам ништо со него. Така, сослушајте ме прво. Јас убаво кажав и сакам да се доискажам. Прво, јас кажувам за работи што јас не ги знаев што е напишано во овој записник. Имено. Јас не знам дека во записникот пишува дека тие себе си се рекламираат и декларираат дека се тие православни заедници. Како не знаевте? Па не знаев, оти ние на следната седница го гледаме тоа. Значи седница не одржавме, ние веднаш не одржавме. Еве го покажувате документот, тоа е подпишан, парафиран од ваши колеги. Па да, јас кажам. Донесен од синодот. Не од синодот, од комисијата на синодот. Потврден од синодот. Не бе после ние го гледам дека синодот. Значи, мојата критика е на следното, што сепак требало членовите на синодот да му кажат на димокажна другата страна дека извинете, ние не можеме да разговараме и преговараме со македонски заедници, туку ќе преговараме со црковни општини. Но тие лукаво го подметнуваат тоа и тука. Гледам сите нивни изјави, се ние еднаш ќе кажат црковна општина, а на крајот секогаш остануваат на својот став. Добро, да не се оптеретуваме со терминологијата, да се држиме до суштината. Ама мора да го расчистиме ова. Суштината е следното. Во тоа е проблемот, што тие во јавноста употребуваат изрази и црковни општини, но суштината е никогаш не биле црковни општини. Зошто? Да биде црковна општина, да биде парокија, да биде црква, да биде манастир, мора да има примено јурисдикција на Македонската православна црква. Што подразбира тоа? Да ги прими законите на црква. Да тие до денеска не примиле никаков закон зборувам на тие кои што имаат распопи, расчинити свештеници. Тие до денеска не примиле ниту еден црковен закон. Ако не примиле црковен закон, ако не примиле канонска јурисдикција, тие не се составен дел на Македонската православна црква и тука е главниот проблем. Јас ќе ви кажам една работа, дека до 1973 година во Австралија ние немаме ниту една црковна општина, иако тие работат и функционираат со свештени лица кои примиле јурисдикција на Македонската православна црква и кои имаат правилници одобрени од Светиот Синод и не примиле, се извинувам, проштавајте, и исто така не го примиле Уставот на Македонската православна црква. Имавме суд граѓански на кој се докажуваш дали статутот на епархијата, што го донесовме 96-та година, е легитимен за Македонската православна црква, епархија за Австралија и Нов Зеланд, или е нелегитимен. Тие тврдеа дека не признаваат на судот ни устав, ни статут, ни ништо. Но, кога беа прашани од судијата, дали тие учествувале на Соборот Црковнонароден 1974 година, на која е донесен Уставот на Македонската православна црква и врз основа на Уставот прописите од него, а тие не биле ни членови на црквата, бидејќи
не биле да не се да не обтоврадуваме јавноста со такви детали, бидејќи овие ваши папки се полни со кавги, тужби и меѓусебни докажувања кои што нема. Што ви е на вас битно во Австралија? Во Австралија е битно црквата, верата или имотите. Битно е да работиме согласно со црковните закони. Значи вие сега го негирате тој документ, значи тоа е протоколот или записникот, меѓутоа синодот го признава. Синодот се повикува на тој документ и тврди дека согласно тој документ е одржано основачко собрание за формирање на епархијата. Извинете, ја извртувате тезата. Јас морам да ве коригирам. Извинете, не е чесно вака да дискутираме. Чесно е да ви кажам дека Светиот Синод, комисијата на Светиот Синод со овој документ направила грешка што не ги коригирала нив. Дека тие не се... Тој веќе е официален документ, да званич. Добро сме го прифатили така натаму. Но, тој документ има 10 точки. Тие не постапија по 10 точки од тој документ. Наспроти тоа, свикаа собранија, антицрковни, согласно 6-то правило, на Анкирскиот собор. Имено, не смеат да свикуваат никакви собранија да одржуваат. Ако на тоа собранија нема свештено лице, кој е овластено од надлежниот владика да се свика собрание црковни за црковни работи да се расправа. Чекайте, но основивачкото собрание беше вашиот колега господинот Тимотеј. Ќе дискутираме и за тоа. Јас ви кажам. Значи Тимотеј беше на незаконско партиско собрание. Сега слушајте ме, немојте да ме прекинувате. Не сакам многу историја, сакам не историја, да бидеме конкретни. Јас суштината ја зборувам, не историја, не ви кажам историја. Јас ви кажувам дека мора да се оди по црковни закони. Прво, ви кажав дека ако веќе донел синод дека по тој записник треба тие да работат тоа што треба да работат, требало да свикаат собрание заедно тие лично или со владиката. Тие не свикаа собрание, ни едно такво, туку свикаа собрание без тоа и ги отфрлија овие 10 точки на платформата. Ако ги сврлија 10 точки на платформата, тие значи практично го негираат и овој записник и негираат се што е црковно. Второ, само едно прашање. Одбиве сега на второто, на оно што вие го поставите. Дали на 17 јануари 2015 година е одржано основачко собрание за формирање на нова епархија на кој што бил и господинот Тимотеј? Сакам само да кој што синодот го назначи за надлежен. Сакам да ви кажам една работа. Дали е точно или не? Не, слушајте ме, не сакам јас такви прашања и премиси, сакам да ви кажам, да ви објаснам во што е проблемот, пак тука. Проблемот е да свикате вие основачко собрание, треба да имате прво црковни општини што примиле канонска юрисдикција и што прибатиле црковни закони. Таму повеќето од половината не примиле црковни општини што не примиле правилници од одобрен синод, не примиле устав и не примаат црковни закони. Дали таму бил господинот Тимотеј назначен од синодот во тоа време? Бил и тука е целиот проблем што и самиот митрополит Тимотеј увиде дека тоа што е направено таму е грешка. Зошто? Јас имам документ, коментари на тоа што се случило таму. Во коментарите, еве ги коментарите, транскрипт на коментарите, целото собрание што е таму одржано. Да го прочитате ова, ќе ви стане јасно дека тоа на ништо не личи. Тоа собрание е практично една папазјанија, како што и самиот митрополит му те вели. Тој им кажува на тоа собрание дека вие треба да разберете дека ние мораме да работиме по црковните закони, а вие сакате да не говориме по црковни закони. На тоа собрание е донесен е дневен ред, не се работило по дневниот ред. Значи, надвор дневниот ред е работено. И на крајот на краиштата, вие, за да имате некаков документ, не можете вие да ги носите, да носите по високи документи, додека не ги донесете по ниските документи. Не можете вие да не бидете член на некоја партија, а да сте член на раководството на таа партија. Не можете вие... Ама сега да вие кажете... го коригирате и владиката Тимотеј, иако велите дека се треба да биде црковно, а според црковното, тој е автономен во неговата работа. Ама прво тој нема епархија? За каква е партија? Но синодот му назначил, му дал надлежности да... Синодот е надлежен на ова, на тие црковни обштини. Тој беше прво координатор, а епархија уште нема. Значи, и самиот митрополит Тимотеј тврди дека таму епархија нема во последниот документ што го подпишавме. Таму се вели дека има 6 црковни обштини, каде што има легитимни парохијски свештеници и има 6 каде што нема легитимни, односно се расколни, расчинени свештеници. И сега доаѓаме до клучната точка. Тие 12 обштини велат.
така како што се договоривме, да се донесе статусот, да ги утврдиме принципите на меѓусебното однесување на општините и црквата, да се разграничи што е световно, а што е црковно и откако сето тоа ќе се договори, откако ќе се потврди тој статус на синодот, на црковно-народен собор или каде се треба понатаму за формирањето на епархијата, новиот владика, без никаков проблем, ќе се ги смени тие шест спорни свештеници и работата ќе тера. Зошто беше проблем да се оди по таа линија? Ви кажав сега, зошто се враќаме пак? Ви кажав, прво тие ги отфрлија сите тие точки од платформата. Прво ќе ги прифата тоа што подпишале ова, нека го прифата, тоа подски дискутираме. Не може нешто што сте договориле, некој да го отфрли и после да прави нови договори и преговори. Таква работа никаде нема. Не ми одговоривте што ви е клучно. Луѓето или имотите и парите? Ви кажав јас дека, ако дискутираме, таму беше во најавата кажано, дека имено, помалку имало верници од црквата. Извинете, прво треба да ги знаете работите таму, па да кажете. Не, тоа е констатација генерално за овдека во црквата, да. За таму да. Констатацијата е за таму дали се верници, неверници или однародена да. Црква. Бидејќи прашањето кое што се не. Поставува е зошто, ако се битни луѓето, толку време се троши на судови, на фрлање пари по адвокати, се губат црковни имоти, се губат луѓе. Се разјадува скивот. Не сакате да ви го објасниме случајот. Јас ви го објаснувам, вие бегаме туркате на друга страна. Не ве туркам на друга страна. Едноставно е. Од вас треба да зрачи порака на помирување. Прво треба да сватиме дека нема црква без црковни закони. Овдека се сака да се направи црква без црковни закони. Ако сакате црква без црковни закони, уште 1000 години да живееме, овие проблеми ќе ги имаме. А кога ќе ги прифатат црковните закони, проблемот за релативно кусо време се решава. Зошто нема вакви проблеми во каде? Европските епархии, американските, каде што начинот на организација е идентич? Јас тоа што сакав да ви го кажам, вие не сакате тоа да го дискутираме. Јас ви кажам дека, ајде ќе тргнеме од цркви во Австралија како го решиле тоа прашање и имаме. Не, не можеме немаме ни толку време, а не сакам ни ова да се претвори во една од многуте судски парници кои што не, имате. Нема судски парници овде. Во Австралија. Не судски парници сега, да не бегаме од вистината. Мора да прифатиме. Еве ви црковни. Ама вие имавте на маса документ кој што трасираше одреден пат и сега се излегува од тој пат. Не е точно. Не е точно. Ви кажувам дека не е точно. Тоа е манипулација. Ние кажавме што кажавме. Имаме документ, еве го. Ако го прифате ова, продолжувавме. Тие наместо тоа свикуваа собранија, не црковни, значи антицрковни собранија и на тие собранија ги отфрлија сите точки од ова. Ако ги отфрлија точките, тогаш што има понатаму да дискутираме. Затоа следуваше ова за кое ние зборуваме ставо што го донесе Светиот Синот и констатира дека тие не се придржувале на подпишаниот записник, на подпишаниот договор. Затоа Синот донесе став како треба да работиме, затоа Синот донесе како ќе ги надминеме прашањата, ќе ги надминеме согласно со тие точки што се подпишани. Значи, мора да се вратиме, реални да бидеме. Од кај што сме тргнале, тука продолжуваме. Ако тие сето ова го испочитуваат, проблемот е решен. А ако владиката Тимотеј на тоа собрание им вели, уште 6 месеци ви давам фора да ги отстраните распопите, а тие не ги отстранија еве година дена помина, не ги отстранија, што значи тие не ги почитуваат ни неговите барања. Затоа тој се согласи да се донесе овој став. Митрополитот Тимотеј е еден од оние што го потпишал овој документ. Значи, сите присутни на седницата, архиери го потпишале тој документ, без исклучок. И ако го потпишале... Колку верници има во тие 12 цркви, 12 црковни општини? Прво не станува збор за тие... Не, ве прашувам затоа што дилемата и кај мене, и кај дел од јавноста е, ако се работи за верници, ако се работи за потребата да се земат под своја закрила, како што вие велите,
Божите чеда, тогаш е нејасно зошто еден спор околу изборот на шест свештеници, дали ќе биде денеска или утре, пред усвојување на статутот или после усвојување на статутот, е побитен од колку можноста проблемот една за секојаш да се реши. Видете, оставете го статутот. Нема тука никаков статут. Не дошол на синовска седница статут да се дискутира. Зошто? Па затоа што не се исполните условите. Треба прво услови, прво треба да имате црковни одбори, треба да имате прво правилници одобрени од светиот синот, па после на статут одиме, како сега ќе скокаме. Значи, ова што е поставено е играчка работа. Како може некој да рече дека немаме ние закон за црквите и за црковните општини, ама сакаме имаме закон за епархијата. И која е целта на тој закон? Да се регистрира компанија епархија. Па извинете, јас тоа сакам да ви кажам дека... Ама и вие под ваша надлежност имате компанија? Не заборавете една работа. Со какви правилници ние работиме? Не, дали имате исто компанија под ваша надлежност? Немаме компанија, имаме инкорпорирани асоциации. Но, сите тие... Но имате и цркви на своја име или на ваши близки? Сослушайте. Прво, значи, инкорпорирани асоциации кои се по наша јурисдикција, тие се така регистрирани предходно. И тие знаат дека е тоа грешна работа, затоа прифатија правилница одобрени Светиот Синот. Врз основа на правилниците од Светиот Синот, тие прифатија и устав на Македонската црква, и канони, и се. Но овие ништо не сакат да прифатат. Дали сме јасни? И овие најавија дека ќе прифатат исто така. Па, колку години прифаќаат? 50 години? Извинете, тоа е безобразлук, голем безобразлук, луѓе што манипулираат 50 години. А што стои? А вам како водачи на нивни, не ви е во интерес компромис? Нема во црквата компромиси, брате. Во црквата има закони. Или ќе работите по законите, или работите против законите. И Тоа, тука имаме судир на две концепции. Вие сте под закана, не вие лично, туку Македонската православна црква е под закана да изгуби голем дел од својето членство. Ништо нема да изгуби Македонската црква. Ниту изгубила, ниту ќе изгуби. А некој ако сака, како господинот Аврамовски Александров, да прави, еве ви документи, да не одиме подалеку. Во Москва, за негово представување. Ве молам, без такви документи, бидејќи вие никогаш не сакате лично соочување, а не е во можност да одговори. А тој кажува секогаш против мене, а не можам јас да кажам. Ва, можете да одговорите во однос на тоа што се однесува на црковните прашања, не во однос на други лични. Тука сакам пред да продолжиме да... Чекай, тој сега кажува се што сака, за мене и во вашата емисија, а јас не можам да кажам дека тој исклучиво само затоа што зема плата таму и затоа што седи овде во Македонија според докажани аргументи и документи, дека троши за престој постојано по 3-4 месеци едно по друго, па пак ќе дојде и по 20-30 000 долари ќе троши тука и платата дека му е над 100 000 и така натаму и сето тоа. А имаме ли ние пример во Америка таков? Немаме. Имаме во Канада? Немаме. Имаме во Европа? Немаме. Има ли некоја црква православна или римокатоличка таков пример како него? Немаме. Тука е проблемот. Значи, проблемот тоа, е... Он, тој е представник луѓето... на за 12 заедници, кој што... Тој е екскомунициран човеку, брате. Тој е екскомунициран од црквата. Зошто? Затоа што направил престапи, а за престапите негови водена е постапка, покрената е постапка пред да дојде до поделба на овие црковни општини. Но одлуката за но пресудата го носи датумот после поделба. Не е битно пресудата кога го носи. Битно е. Но во моментот кога е подпишана пресудата, а таа е подпишана на 17 јули 2014 година, вие веќе не сте надлежен за тие епархии. За тие цркви тогаш е надлежен господинот Тимотеј, односно синот. Дали го прочитате вие овој став овдека и образложение? Кој е легитимен суд црковен во Австралија? Го прочитавте ова? Или го прочитавте, јас ве прашувам вас. Ама видовте таму дека пишува надлежен суд во Австралија, црковен нашиот суд. На епархијата австралијско-новозеландска. Значи, не постои друг суд таму. Црковен. Да, но го имаме и ставот на господинот Тимотеј, кој за потребите на оваа емисија рече дека да, синодот донел некои одлуки, меѓутоа, ако се сменат работите, можат тие одлуки и да се сменат. Тоа
Дали ова судир на веќе станува судир на суети и лични интереси? Нема никаква врска со суети. И не може некој да манипулира јас ако биде сменет, тоа веќе ме сменет. Како може да се споредува со владика кој го постали светиот синод, кога уште не е ни член на црквата православна? Па човекот е надвор Македонската црква и од православната црква е надвор, и сега јас нема да дискутирам повеќе околу тоа прашање кои се неговите компетенции. Но дали на 14 јули 2000 на 17 јули 2014 вие сте имале надлежност на тие цркви? Кога? Кога е донесена пресудата? Па не, тие се под надлежност на синодот во тоа време. Па јас сум член на синодот. Член на синодот сум. Јас што сум? Но можете да разрешувате и да им судите само на тие што се во вашата епархија. За да судам, ви кажав дека судот, таму единствен суд е овој суд. На оваа епархија. Зашто таму, ако има таму суд, тој може да се суди. Што значи, не станува збор за епархија. Дали ме разбирате? Станува збор за црквени општини кои не се уште оформени во епархија. А тие што не се оформени, надлежен суд таму е за тоа и кажуваме во ова, дека има право владиката само во границите и компетенциите негови да суди таму. А тоа се за престапи кои се до 30 дена забрана срочно дејство. Надвор од тоа суди овој суд, начело со мене таму. Тоа треба да го разберете. Јас не изборувам за црковни закони, не изборувам за манипулации. Значи, мора да сватиме да разбереме дека во Австралија за Македонската православна црква има само еден црковен суд и точка. Кој што треба да им суди на верниците кои што се под негова надлежност. А во тој момент тие верници не се под ваша надлежност. Па јас ви кажувам дека имате ставка што вели кои. Па тие ако не се во Македонската црква, по чија надлежност? Па не се дел од Македонската црква. Не примиле канонска юридиција и граѓански судови ние можеме да покредуваме против нив. И тоа го кажува токму овој документ, ви кажува дека доколку тие не поработат да формираат епархија, откако ќе се формира епархија, откако ќе се направат тела и органи, откако ќе има црковен суд и епархијски управен одбор, откако ќе почнат да функционираат како епархија, да, тогаш да. Ама се до тогаш се знае кој е надлежен. Сакам да слушнаме заедно и еден друг надворешен поглед, поглед на хроничарите кои исто така пред околу еден месец, безмалку еден месец беа во ова студио, обидувајќи се да најдат одговори на многу дилеми и прашања. Да ги слушнаме ставовите на колегата Бранко Георгиевски и на аналитичарот Данијел Демески. Мислам дека во еден цел овој процес на борба на суети и подкрепени со некој материјален интерес во позадината, губиме сите, првенствено губи достоинството на Македонската православна црква, меѓутоа губиме и сите ние кои што на било кој начин сме поврзани со Македонската православна црква како верници. Ова што го гледаме дека се случува е навистина нешто поразително од секој аспект. Во денешно време, каде што се води борба за секој еден верник, бидејќи модерното време е време во кое што се консумира сето оној енергија од самата динамика, многу малце останува да секој еден човек го посвети на духовното. Така да конзервативниот приступ на црквите веќе се менува во многу проактивен. Значи се води борба за секој еден верник да се придобие, да биде активен член на една заедница. Ми се чини дека ние со огромна леснотија така се откажуваме од наши сограѓани, искрени верници, и не можам да сватам една таква леснотија на искажување на ставови, на екскомуницирање на членови, на цели заедници. Во конкретниот спор, повторно ќе кажам, не навлагајќи во детали, респектирајќи ги сите оние погрешки кои што сигурно ги има во црковните организации кои што може би од најдобри намери, може би и од некои не толку добри намери се направени, сепак главниот авторитет е црквата. Црквата е таа што мора да биде и помудра, и подостоинствена, и да изнајде сили и начин, па ако сакате и луѓе, кои што ќе овозможат да паствата верниците, не само што ќе веруваат, не само што ќе имаат недвојбена поддршка на собствената црква, него ке со својот авторитет и постапки ке се наметне
на начин како што доликува се решат сите проблеми. Мене ми е жал што се случило ово во период кога очекуваме обновување на преговорите со Српската православна црква. Тоа прашање не сме го споменале, ама знаете, ово е едно целосно дефокусирање на црковната енергија и енергијата на јавноста, кој е едно сосема прашање кој што не беше потребно во овој момент да се пласира на таков начин, па уште со овие повторни венчавки и крштевки, знаете, то не беше тоа приоритет сега во овој момент. Приоритет беше да се подготвуваме за почетокот на преговорите, кои што сепак ќе се случат наскоро. Не мора до крајот на годината, меѓутоа, во јануари, февруари, сигурно ќе следат. И сега ние, наместо да се сконцентрираме кон лобирањето, афирмирањето на нашите позиции, обновувањето на врските, што и она малку врски што ги имаме со другите православни цркви, да кон тоа да се фокусираме, ние одеднаш се расправаме за нешто што е 18 години старо, што, а при тоа не нудиме некој дефинитивен договор, туку се расправен за некои шестмина попови кои што не знам колку се важни за тој проблем, за се околу нив се прелама, знаете. Тоа беше поглед од страна на луѓе кои што ги следат црковните случувања, аналитичар Данијел Димески и колегата Бранко Ѓоргевски. Господине Петар, господинот Димански рече, црквата е таа која што треба да биде помудра и да најде и сили и луѓе да се ја задржи паствата. Секако, начинот на кој треба да се регулираат тие прашања, рековме да се принципот како сите други религиозни деноминации во Австралија го решили проблем. Тоа е прашање. Тоа е донесување на закон за стателство на имотите. Тоа е закон, еве го тука, го имате, за Копската, до Калкидонска, за Руската православна црква, за црквата Асирска, до Калкидонска, потоа за црквата Грчка, за Антиохиската црква и така натаму, еве ги тие закони и исто римокатоличката и англиканската црква. Значи, ако имаме веќе ние пример во тоа општество таму, како се решава тоа прашање, зошто ние бегаме од проблема да го решиме така како што го решиле тие, кога државата нам ни вели, слушајте, луѓе, ние сакаме да ви помогнеме, ама за да ви помогнеме, вие треба да сте паметни и да прифатите да се донесе закон за стартелство на имотите во Австралија. Со тој закон вие треба да ги префрлите имотите од компаниите, од инкорпорираните асоциации, од трастистите, што вие тука кажавте дека има на нас имоти што држиме. Точно е, ние ги држиме тие имоти со декларација дека не се наши, туку за Македонската православна црква. И дека тие имоти мора се држат така, за да не одиме пак по судови, се додека не се донесе токму овој закон, што ви го кажав јас, за старателство на имотите. Кога ќе го донесете? Пак доаѓаме до имотите. Имотите се причината. Парите се причината. Не ме разбирате во што е проблем за имотите. Јас со вакво решение на имотите не можам да влезам во црквата. Дали ме разбирате? Дека тој вели, тој е мој имот на компанијата. И јас имам забрана да не смеам да влезам во ниту една црква нивна. Дали ме разбирате? Но имаше нама са предлози како да се разрешат обврските, да се раздвои тоа што јас го викам световното од црковното. Имото си останува нив црквата си е. Тие ви и плаќаат разрез на црквата, ги исполнуваат своите обврски кон свештениците во однос на плата и така натаму. И што е тука проблем? Ако е тоа едноставна работа, нема да се донесува тој закон за старателство на имотите. Зошто се донесува? Не те попречува да вршиш мисијата на црквата. Значи, ако јас не смеам да влезам во црквата моја, а тој е господар, екскомуницираниот од црквата, каде е правдата? Може ли да се случи во една општина? Ама вие пак ги персонализирате работите. Може да се случи, господинот што го посочувате е представник на тие луѓе, легално избран. Легално избран. Искомуницирање, некако легално. Каде? По кој цркони закон е тоа? Нема цркони закон. Вие имате сега, но вие разговарате со група на граѓани и граѓанска асоциација која што во свој во својата структура, меѓу другото, има и цркви. И вие треба да се најдете на половина пат, но вие никако не сакате да го направите тој половина пат. Не е точно. Јас ви кажав дека ние своевремено, јас исто во судо што го водевме за Света Петка во Рокдејл, им предложив да направиме поделба на имотот. Имено, црквата да остане како црква,
А другите простори, освен салите црковни, каде што верниците треба да се извршуваат работите, центарот и градинката да ги земат тие. Значи да направиме подолба на имотот, но да немаме повеќе мешање. Но тие велат, црквата е наша. Парите се сакаат да ги употребуваат, односно користа за нецрковни цели. Ако некој ги користи црковните пари за нецрковни цели, тој значи ја оневозможува мисијата на црквата. Дали сме јасни по тоа прашање? Значи, ако јас не можам... Но ако ни ви го платат на црквата тоа што се вели разрез, а понатаму со своите средства управуваат како сакат, вие нема што да им се мешате. Мисијата не е само на епархијата во митрополијата. Мисијата е на црквата, на теренот. Не ме разбирате дека таа црковна општина има верници и таму има болни луѓе, таму треба да има домови старски, таму треба да има детски градинки, таму треба да функционира, да пулсира сиот црковен живот на теренот. А тие викаат, не, теренот не е ваш, наш е. Црквата таму не е ваша, наша е. И ние затоа одиме по судови да докажеме дека црквата е, имотот е за Македонската православна црква, не на Македонската, за Македонската црква, и дека согласно со црковните закони и согласно со граѓанските закони на таа земја, откако се донесе тој закон за царство и младите, решени се сите проблеми. Значи не... се дури, да, дали може да заклучам, се дека се дури не се согласат да ви ги дадат имотите, решение не, нема. Не да ни ги дадат имотите, не бараме ние давање на имоти. Ние бараме да се донесе закон, како што го донеле за сите други цркви, во кои ќе се постават трастисти, луѓе од епархијата избрани, каде што тие исто имаат подеднакво удел во изворот на тие луѓе, а тие се членовите на епархискиот управен бор, ги имат, значи, и владиката еден, свештени лица и мирјани, како што е во сите други цркви исто така, и тогаш тој одбор на трастисти се формира корпорација, имотите влегуваат во корпорацијата и сите подеднакво учествуваме во чување на тие имоти. Ние ги чуваме имотите и ги раководиме согласно со црковните и граѓанските закони. Точка. Во Австралија. Значи, точка. Нема. Тука колко много имот е има, колко имот има на ваше името? Прво, и на ваше родни? Погрешно и поставите работите дека на наше име. Ние сме трастисти. Јас па, ако трастист... пишува, ако пишува дека вие поседувате имот црква, тоа е не, ако на ваше име. Не, не. И како кажа... сега може да има на ваше име и на вашиот внук, а не може да има имот на име на легално регистрирана црковна општина? Кажете ви, зашто тврди дека има на некој од вашите? Ама кој внук? Кажете, нека не манипулирате вие, извинете. Манипулирате и вие, јас. Добро, немам, се извинувам ако е тоа грешка. Дали има на ваше име? Јас ви кажав уште на почетокот. Како трастисти, јас сум поставен трастист да бидам на имотите во Австралија од Светиот Синод. А од епархијскиот управен одбор се определени уште 20 трастисти, свештеници, отец Јовица Симоровски, кој е архиерејски заменик, и отец Тоне Гулев, кој е архиерејски наместник. Значи, ние тројцата, со одлука на Светиот Синод за мене и на епархијскиот одбор за нив, и со наша декларација пред правни лица, дека тие имоти не се наши, туку се на Македонската православна црква, а ние, до донесување на овој закон, што ви го спомнав, е овој закон што го има и Руската црква, тогаш кога ќе се донесе тој закон, ние ќе ги префрлиме имотите на... Зашто поинаку не смеат да се чуваат имотите, ако сакате да ги чувате за црква. А ако сакате за компанија да ги чувате и да се судите пак за тие имоти, тогаш можете да ги да направите компанија или инкорпорирана асоциација и после ќе се судите цел живот додека не се донесе тој закон. А тој закон помина на долниот ден, на долниот дом во Австралија, во Нов Јужен Велс, и тие го спречија донесувањето негово на горниот дом. Ако тој закон се донесеше и на горниот дом, и ако се решеше тоа прашање, денеска нема да го имаме ова. Но, зошто тоа се прави така? Затоа што не ќе можат понатаму ниту тие, ниту ние, да ги користиме средствата црковни спротивно на црковните и граѓанските закони во Австралија. Значи, јасна е работата. Значи, таму единствено решение го имаат сите цркви решено и религиозни деноминации со донесување на закон за старателство на имотите. До тогаш, ако сакате за црква да чувате имот, немате друго решение освен да бидете трастист, чувар на имотот за црквата. Што значи тоа, да ви го дадат на вас?
Мислам дека... Не, што значи тоа трасист? Ја с него разбирам термин. Предпоставувам дека не, дека него разбираат ни гледачи. Трастист е чувар на имотот, кој, согласно со законот за трастисти, или за траст на имотот, имот што се чува, што не е ваш. Значи, имотот не е наш. Имотот е трастист, подразбира човек што чува туѓ имот за одредена цел. Целта на овој имот е мисијата на црквата. И ние чуваме туѓ имот, имот на Македонската православна црква, до донесување на законот, кога што ќе го чуваат, тогаш лица што ќе ги избере епархискиото собрание, и тогаш ќе биде тоа согласно со законите на Австралија и согласно со црковните закони. А она што сака господинот Аврамовски, Александров, да го направи сега, тоа е да се формира епархија која ќе биде регистрирана како компанија и која ќе ги чува, ќе ги заштитува, односно, компанијските имоти кои, ако сакате, еден ден да можете да бидете црква и да вршите мисија во тие црковни општини, ќе треба да потрошите неколку милиони долари за секоја една црква. А ние веќе 4 водевме судови и ги добивме тие судови. Имотите се сега под траст на Македонската православна црква, за Македонската православна црква, се до донесување на закон на статуса на имотите. Тука одиме со уште една кратка пауза и се враќаме со во продолжение на дебатата. Останете со нас. Се враќаме назад во студиото. Владиката Петар е мој вечерашен гостин. Сосема да го затвориме ова прашање. Ке има решение или нема решение? Има решение. Како нема решение? Па ние ова, ако го донесевме, овој став и овие одлуки, од почетокот, ево, ако не од почетокот, ако сум јас поставен за владика таму, до сега, за една година, за две години ќе се решеше проблем. Абрамовски тука рече дека тој како представник на тие заедници е подготвен да се повлече, а ако сте подготвени и вие и да дојдат нови луѓе кои што би донеле ме подготвени сте. Изгледа вие не го слушате што каже тој. Ви манипулира и вас. Тој рече се подвече да не ќе се повлече да не биде преговорач. Замислете го ете манипулации. Слушајте таа изјава. Добро, еве, нов предлог имаше во таа дебата и од другите гости да се повлечете сите кои што очигледно има и многу лична нетрпеливост. И... Нема врска со никаква лична нетрпеливост. Станува збор за решавање на работите и проблемите. Значи, тие што сака да се повлече... Не би се повлекле во ниједен случај вие? Се додека не се донесе закон за стателство на имотите, јас нема да се повлечам. Добро. Зошто? Нема да оставаме на работа што сме ја започнал да не се реши. Не во моје, некој мој каприц или нешто друго. Исклучиво, според веќе правилата на решавање на проблемите, на имотноправните проблеми во Австралија, на сите религиозни деноминации. Дори значи, по цена да изгубите 12 црковни општини со сите верници? Нема да, не, па тие се изгубени не сега. Тие се од почетокот изгубени, што се изгубени, а не се тие 12 изгубени. Станува збор само за тие 5 кај што има распопи. Тие другите беа кај мене. Јас ги остапив. Дали не се разбирам или да? Јас остапив црковни општини да влезат таму за да се формира епархија по принципот на постоечкава епархија. Значи, таму може да има епархија само на из принцип. Како што е и во со грчката црква. Грчката црква има архиепископијата, некаде 10 епархии, но еден е представник таму, другите се епархии си функционираат согласно со законите таму и согласно со законот за траст на имотите. Што значи, 50 има епархии Римокатоличката црква. Нема таму никакви проблеми. Ама си го донеле законот уште во... Ма проблеми нема и во нашите, ниту во Америка, ниту во Европа. Проблемот е само зашто во Австралија. Дали се разбраме? Затоа што тие сите примаа канонска юридикција. Па непримањето на канонската юридикција во Австралија не чини нас да, што изгубивме, три цркви. Една на србите им се даде во Њукастел, бидејќи тие после ја регистрира како српска, другата, Свети Димитрија во Квинбијан, и третата на бугарите, Свети Кирил и Методи. А колку пари изгубивте по адвокати и тужби? Парите што ќе ги изгубите по адвокати се надоместуваат, но не можете да го надоместите ако не можете мисијата да ја вршите. А ние мисија во Света Петка не вршевме. Ние имавме време кога распопи таму имаше, ама самиот судија донесе одлука
распопот да го трне, вели согласно со црковните закони, не може вие да поставувате свештеници. А тие што поставуваат свештеници, еве се митрополитот Тимотеј, постави таму двајца свештеници. Па гледајте сега, еве одлуката негова, со која тој поставил свештеници, а веднаш Александров му вели, јас, вели, му поставува на свештеникот барање, ти си мој вработен. Значи, каде е сега проблемот? Очигледно имате недоразбирање, но очигледно има и недостаток на волја да се седне и да се најде соодветен компромис. Не, сакам да се посветиме на едно друго прашање, да. А тоа се очекуваните долго најавувани преговори со Српската православна црква. Вие сте дел од преговарачкиот тим. Има ли некакви конкретни најави, ќе има ли преговори? Па ние очекуваме дека ќе има преговори, макар што досега моето видување е дека најверојатно Српската православна црква бара уште некој услов во врска со тоа за да се постави, за да дојде до разговори со Српската православна црква. Предходно беше Вранишковски, Вранишковски е сега на слобода, сега се тврди дека се бара запирање на сите постапки околу останатите негови приврзаници. Па ние не можеме ние да донесуваме одлуки што се во надлежност на судот. Наше што беше го направивме како црква, замоливме третата власт, судската власт, ако има разбирање, да биде тој пуштен на слобода, слобода да се брани, така натаму. А понатаму не е во наша компетенција да решаваме и да негираме судски одлуки, така натаму и така натаму. Тоа ли се тие услови што ги бере СПЦ? Најверојатно, од она што е досега најавено, јас не знам дали стои за тоа синодот и соборот на Српската црква, или тоа се само кажување на Вранишковски, но без оглед на тоа, очигледно дека досега штом нема нешто, недостасува, во смисла дека тие имаат пак нешто како услов што сака да постават, кое не е во наша надлежност. Значи, понатаму не можат нам да ни поставуваат услови за разговори. Треба, ако има добра волја и љубов евангелска, треба да седнеме и да разговараме и да бараме, да најдеме решение. Ние во сите тие разговори најдовме решение уште на првата седница на ниво на комисии во Калиште 1992 година, кога се донесе заеднички став дека треба заедно да се ослужуваме архиереите и свештениците. Ма потоа дојде и нешката спогодба и малко се сменија работите. Во преговарачкиот тим на Србија е и епископот Давид од црквата на Вранишковски. Ке биде проблем тој за вас да седнете на преговарачка маса? Сега ништо не коментирам јас во врска со тоа. Кога ќе дојде до средбата, тогаш ќе коментираме. Многу сте внимателни, не само вие, туку и воопшто МПЦ во овој поглед. Кон крајот на септември Вранишковски со грчкиот митрополит Павле посетија многу цркви, вклучително и во вашата епархија. Иако во јавноста тоа беше оценето како провокација, ниту МПЦ, ниту вие, еве, беа и во ваша епархија, не реагиравте. Зошто? Не е точно дека не реагиравме. Јас кажав дека реагирам, но ние не сме присутни на теренот. На теренот се присутни известни црковни одбори, мирски лица, претежно во црквите. Тоа е тишло, например, во манастирот, црквата Свети Ѓорѓи во Курбиново. Таа црква таму нема, не е парохиска црква, не седи свештеник таму, свештеникот седи во Ресен, а тоа е истовремено и туристички објект, односно спомник на културата, и таму имаат право да влегуваат многу луѓе и делегации, и групи, и дружени, така наби, така натаму, и сега врз основа на секој тоа, конечно, ставот е дека немајќи присуство на свештено лице се случило влегување. Но, очигледно јасно е дека тоа било со замни намери провокација. А ако е во прашање провокација, ете, се направи таа провокација и што сега понатаму? Понатаму треба ние сега да си застанеме цврсто на своите ставови, одлуките што сме си ги донеле, да си ги спочитуваме. Точка. Ништо повеќе. Што очекувате тука како помош и медиаторство од Московската патриаршија? Московската патриаршија може и на некој начин во врска со овие последниве збиднувања покажа интерес дека сака да посредува.
И тоа нас не радува, бидејќи сепак е Руската православна црква една од најбројните, во секој поглед и влијателна црква во светот и особено патриархот кој може добро го познава случајот и така натаму. Лично мислам дека решението на недоразбирањето со Српската црква по ова прашање, што тие ја оспоруваат нашето автокефално сиединство, не може да се реши строго, директно, да се повлечат линии од едната или од другата страна. Решавањето го гледаме само во еден процес. А процесот, лично, според моје длабоко видување, е прво едно заедничко сослужување и запознавање и посети и на најниско ниво, на верници, на хорови, на посети и комуникации на ниво на институции, просветно-воспитни, богословија, богословски факултети и така натаму и така натаму. И сето тоа, и тие комуникации ќе вродат со плод да не само Српската, туку и другите поместни православни цркви, оценат и проценат дали ние вистина заслужуваме да бидеме признаени. А од друга страна пак гледано, како кај другите цркви се случувало. Пример, Албанската православна црква, која се радуваме што брзо напредна и така натаму, таму немаше значи, никаков процес за автономија и ова и она и така натаму, туку директно со едно писмо, Вселенскиот патриарх, неговата сесветост Вартоломеј, упатено до сите цркви. Тука е проблемот кај Македонија малку покомплициран, па, тука е нас името, името и... Епа, значи, кај нас не е црковен проблемот, не е канонски, пред се е политички проблемот. Значи, лично мислам, ако се реши политичкото прашање, името на државата и името на црквата, тогаш, очигледно дека многу брзо ќе се реши црковното прашање. А се додека името на државата не се реши, тешко ќе оди конечното признавање како автокефалност, а автокефална црква, ама до тогаш може да се рече дека ќе одите работите на подобро во смисла ако имаме ваков еден процес на заедничко сослужување, што не е нешто што не постои во денешно време или што не постоел во минато време. Имено, вака функционираше сослужувањето со Руската задгранична црква, од која пред тоа беше значи, како исклучена и светители доби, владиката Јован Шангајски, битолски професор и така натаму, битолската богословија во српско време. Исто е денеска со Американската православна црква, која не е призната од на ниво на целата православна црква, туку само од Руската и Бугарската православна црква. Ако тоа може со нив така да функционира, треба и со нас да функционира на истиот принцип. Јас ви благодарам што вечерва бевте мои гости. Почитувани, тоа беше се во вечерашната топ тема. Останете и понатаму со програмите на Телма.